Конечно сме у Осло. Излеземе на първата прошетка. Одеме из Осло. Значи, верували ли не у Осло, дойдеме на плажа. Луѓето тук си се банят. Слънчево време е. Стварно е времето жешко, последно на слънце. И верували ли не дойдеме на плажа. Сред Осло, центъра на Осло. Баняци се, деца, възрастни. Познат објект, исто што го сакаме да го видиме од надвор, операто во Осло. Тука не идеме на улица, со дуќани доста, отворени, шеталиште, кафани. Центъра на Осло. Еви, ово ни беше предвидено, главната катедрала на Осло. И споменик на кралот Християн Чосен. Дойдеме до главното катедралище на Осло. Лесна некој хотел. Завршува истото площад. Това е модернистот. Да. Thank you.